Екипата на Гостивар утре ќе го одигра одлучувачкиот натпревар за пласман на завршниот турнир на најдобрите осум екипи во Кошаркарскиот куп на Македонија. Противник на гостиварци во второто квалификациско коло ќе им биде екипата на Вардар од Скопје. Кошаркарите на Гостивар во првото коло одиграа одличен натпревар против составот на Струмица, кој го добија со 80 спрема 75. Екипата на Струмица беше најсилниот противник со кого можеше да игра Гостивар во првото квалификациско коло, со оглед на тоа дека струмичани се петти на прволигашката табела. Следниот противник на Гостивар, екипата на Вардар, е последно пласиран на табелата, без ниту една победа во досегашниот тек на првенството. За разлика од Вардар, кошаркарите на Гостивар се прво пласирани на второлигашката табела, со максимален број на бодови и фантастична кош разлика од плюс 225 кошеви на осум натпревари. Од кошаркарскиот клуб Гостивар истакнуваат дека очекувањата на клубот се пласман на завршниот турнир од Купот на Македонија, кој ќе се одржува во Кавадарци, но и да покажат дека можат рамо до рамо да се носат со сите екипи од Првата македонска кошаркарска лига. Доколку гостиварци успеат да обезбедат пласман на турнирот на осумте најдобри екипи, тогаш за противник ќе имаат една од првопласираните две екипи од Првата лига, Фени Индустрија од Кавадарци или Работнички од Скопје. Натпреварот Гостивар Вардар ќе се одигра утре со почеток во 19 часот во спортската сала Младост во Гостивар.